Несреките кои од време на време ги има во македонските рудници, како последната во Литовскиот рудник, се најчесто поради лош терен, а не заради нечија негрижа. Ова го тврди Манаско Стојчевски, еден од поранешните рудари во рудникот Саса во Македонска Каменица, кој за времето додека бил рудар имал блиска средба со смртта. За среќа, како што вели тој, душа остана. Единственото нешто што во тој момент на несреќата може да го направите, вели Стојчевски, е да се надевате карпата на која стоите да лежи на далеку подсвеста подлога. Што мислите, безбедно ли е да се еве има неколку во последните години неколку случаи? Има случаи и рудники, тоа е секаде така, не е само тука. Како може да се обезбеди? Това многу пати има прашање поставува да се обезбеди. Да се обезбеди, што може да се обезбеди? Не може това никој да го обезбеди. Например, ето, овај ступ и овај други, погледни таму. Да не е да му качиш 200 кила, ќе падне горе. За осигурно. И таму ка не можеш да го осигуриш. Кај простор голем и скаран, е са, ако е тврда стената, да нема исек меѓу неа, нема да падне. Ако има исек, мора да падне. Пошто ја бе рудар и мене ка ме рушеви на фана, настрадах. Според него, во најголем дел од случаите станува збор за несрекни случаи, бидејќи ако карпата под вашите нозе не е цврста и нема многу што да се направи во тој момент. Не може да биде обезбедено. Не може. Това на секого јасно да му е. Како иде? Това е... Зависи стената. Своја каковки и тоа сам запазил горе, откупо како го караш. Ако има 15 сантима руда, да не е прекинана, тоа е рудата, е тврда, држи го озгоре. А ако нема испресечен, ако биде, оно почне да си пада и не може да се достави. Ти не може да го знаеш. Там е горе на високото, како ќе знаеш? Открати се, падне, кој е крив? Никој не е крив. Сепак, зачестените несреки во последните неколку години го вклучија алармот кај надлежните, кои пак велат дека македонските рудници ги почитуваат строгите стандарди кои се предвидени со законот за вршење на оваа дејност. Инаку 24-годишниот рудар со иницијали АЈ во неделата во рудникот Злетово се здоби со тешки повреди, при што при итна интервенција на медицинските екипи беше префрлен во клиничкиот центар во Скопје, каде моментално се наоѓа во стабилна состојба. Ова е втор забележен ваков инцидент во последните два месеци во рудникот Злетово.